Океј. Здраво на сите. Го почнуваме денешниот ден со јога вежби, утрински јога вежби и mindfulness практики. Да не заборавиме дека и тоа го правиме секој ден. Ќе започнеме во стоечка позиција, значи ќе застанеме сите. Застануваме во стоечка позиција. Палците на нозете се благо свртени еден кон друг. Нозете се паралелни со нашите колкови. Пубичната коска ја буткаме напред, стомакот се вовлекува колку што може, рамениците се отпуштаат, разете се покрај телото и брадата е подигната малку нагоре, иако ова делува како неприродна позиција, бидејќи задникот е стегнат, стомакот вовлечен, сепак ја намалува кривината на рветниот столб и го одмара пршлените. Од оваа позиција со вдишување, двете раце ги дигнаме силно горе до својот максимум, ги ставаме во позиција на молитва. Во оваа позиција правиме контракција на целото тело, ги стегнуваме гениталиите, стомакот, дури и лицето ако треба стегни го, држи го со задржан воздух, задникот и потоа со издишување преку уста спуштаме рацете доле. Вдиши длабоко, полека. Докоре, контракција на мускули на цело тегло, стегни лицето, дори скриви го, стегни. Со звукот ха, преку отворена уста, издишуваме ха, полека ги спуштаме рацете, одиме уште еднаш, вдиши силно, длабоко до својот максимум, контракција на целото тело, држи. Го отпуштаме телото. Остане така неколку мига. Еднаш длабоко вдишуваме. Бавно издишуваме и повеќе низ твоето тело, иако си во стоечка позиција. Во секоја една позиција треба да почувствуваш дека внатрешно убаво се отпушташ. Супер. Потоа со наредното вдишување ги подигаме рацете високо горе, да се потигаме на прсти и задржувајќи се на прсти, почнуваме полека да се спуштаме, останувајќи на прсти, како да клекнуваме, грбот е исправен, рацете се исправени, на прсти сме. Подигни се високо горе на прсти. И издиши пак уште еднаш, спушти се, останувајќи на прсти, петите се оддалечени. Уште еднаш, силно. Спушти ги рацете. Супер. Сега благо раздалечи ги нозете. Пушти ги рацете така благо пред тебе да паѓаат, малку торзото е нанапред пуштено. И одиме, пушти ги рацете од тебе се да излезе. Може би нешто ти се случувало вчера, денес, синоќа, појма немам. Ќе правиме осмици со рацете, целото тело размрдувајќи го, пуштајќи енергијата што не ни треба, одврзувајќи се од она што не го сакаме. Супер. Одлично. Еднаш длабоко вдишуваме, бавно издишуваме, остани со благо раширени нозе, пушти ги двете раце напред пред тебе, двете раце сега одат кон десно, колковите ги задржуваме, колку што може напред да останат, ги следиш дланките кон десно, вради се назад, од спротивна страна, вради се назад, сега спој ги двете дланки, како во позиција на молитва, и додека ротираш кон десно, со левата дланка ја галиш десната дланка. Десната дланка оди позади и погледот ја следи десната дланка, додека колковите буткаат напред. Врати се напред со дланките и додека се галиш по твоите раце, чувствувај го допирот кожа со кожа, свесно, присутно, осети ја кожата, телото, сензациите што ти се случуваат додека ротираш назад и правиме ротација на рветен столб.
Уште еднаш. Супер. Врати се назад, приплети прсти, убаво стигни се. Убаво стигни се у својата позиција, па одиме кон десно. Левата страна се стигнува. Врати се од центарот, тегни горе, како некој друг да те тегне, па кон лево. Врати се назад. Силно, спушти ги рацете. Сега клекни на колена, подклекнати, видите? И одиме најпрви, како прават скијачите, нели? Паралелно нозете ги носат лево десно. Движејќи колената, целта е нели малку да ги раздвижиме и бедрата и колената и доле зглобовите. Супер. Остани под клекната позиција. Направи ротација малку и на рамениците, додека си во подклекната позиција. Раздвижи го телото. Двете раце високо горе во својот максимум. Издиши, одиме во позиција на прав агол, сега колената ни остануваат подсвиткани, торзото и главата доаѓаат во паралелна линија со подот, задникот е назад. Ги спуштаме рацете на нашите колена и од оваа позиција правиме позиција на мачка. Со издишување го накострашуваме грбот, главата и задникот одат надоле, стомак повлечи. Со вдишување глава и задник одат нагоре. Продолжи во свој ритам. Значи, позиција на мачка, од стоечки став. Полека исправи се. Ова исправување ни е супер. Шири ги нозете. Се колку што можеш повеќе, тоа веќе зависи од вас, за да истегнеме убаво задната ложа. Полека доаѓаме напред со торзото. Рацете може да ги преплетите позади вашите раце, позади вашиот грб. Така, и сега со издишување главата оди надоле, рацете буткаат нагоре. Направи вака 3 пати, со тоа што доколку имаш проблеми со рамнотежа, можеш рацете да ги држиш напред, за да случајно не ти се сврти. Главата треба да дојде темето кон подот, дланките буткаат горе кон плафонот и целта е да дзирнеме помеѓу двете нозе горе кон плафонот, да го видиме. Врати се назад и одиме уште еднаш. Супер. Сега свиткај ги колената. Шири ги убаво колената кон надвор, значи расшири се, земи убава позиција. Со дланките се подпираме на нашите колена. Лактот оди. Како што гледате наутро и ги мешав поимите, значи рамото оди надоле, левото рамо надоле, десното нагоре и гледаш нагоре кон небото. Врати се во центарот, одиме од другата страна. Десно рамо оди доле, лево кон нагоре и погледни нагоре кон небото. Ко вежбаш на отворена, најидеалната комбинација. Супер. Остани со отворени колена, позиција на кралица. Подигни ги лактите на ниво на твоите рамења. Палец и показалец споени. Исправи го грбот. Позиција на кралица и остани така. Ако ти е тешко, можеш малку лево-десно да се движиш. Нагоре-надоле. Исправи колена. Исправи дланки, погледни кон десната дланка. Доле нозете, адаптирај ги. Левата нога е 45 степени напред кон вас свртена, а десната веќе е кон десно. Рацете се отворени. И со издишување
Го спуштаме коленото напред, ова е позиција на воин, со тоа што коленото треба да биде во иста линија со стапалото доле и треба да може да го видите палецот на стапалото на десната нога, така ќе знаете дека вистински коленото ви е странично тргнато на страна, отвори ја дланката, погледни кон дланката и остани така. Уште повеќе, притисни го сега коленото напред и спушти ја под лактицата на десната дланка, потпри се, адаптираја позицијата, левата нога однеси ја што е можно поназад, потпри се со под лактицата на коленото. Дигна левата рака и убаво по дијагонала, лева рака, лева нога, истегнување, со тоа што биди се не да гледаш надоле, туку телото да го исправиш како да сакаш да погледнеш горе кон плафонот. Експериментирај, спушти се подоле, подкачи се, го истегнуваме, го заекнуваме телото. Супер, врати се назад. Отвори ги рацете, сега ротираме спротивната страна кон лево. Левата нога ја адаптираме кон лево, десната е паралелна 45 степени. Ја држи десната нога да не ви избега. Гледаме кон левата дланка, го спуштаме левото колено, позиција на јавач. Знаете, со контракцијата на мускулите и постојаното опуштање, нели контрахираме, опуштаме, всушност ја раздвижуваме на енергетско поле животната енергија, праната која што тече во нашето тело, а на физичко ниво го ослободуваме телото од натложените токсини кои што се наоѓаат помеѓу мускулните влакна. Океј, уште повеќе падни напред. Па спушти ја левата подлактица на бедрото, на надколеницата, намести се убаво. Десна рака, десна нога. Убаво истегни се во дијагонала. Погледни нагоре, не надоле. Значи телото да ти биде нагоре. Како да сакаш да погледнеш кон небото. Супер. Врати се назад. Полека, полека, полека. Собери ги нозете, од прилика сега се благо раздалечени. Ќе продолжиме со вежбата чадор. Значи, во вежбата чадор правиме енергетско блокирање на сите блокади кои што се наоѓаат во стомакот. Знаете дека во стомакот позади папукот е енергетскиот центар на виталност и тој се блокира со стравовите и стресовите кои што ги собираме, нели, кои ќе направиме тоа, оди директно во тој енергетски центар. И всушност кога вежбаме вежбата чадор, се ослободуваме таа енергија од себе, се одмрзнуваме, се ослободуваме. Значи телото од пола надоле треба да е што е можно повеќе фиксно, нели, да не ги мрдаме многу колковите. Треба да е фиксно и да гледа напред. Горниот дел на телото се движи со тоа што треба да ги ослободите рацете целосно. Значи, вдишуваме преку нос од десната страна, додека рацете се мафтаат кон десно, издишуваме со звук од ха, од устава, викнете гласно, ха, од десната страна. И ги пуштаме рацете, ха, да ги мафтаме. Значи, некои луѓе вака прават, некои луѓе се ги контролираат рацете. Не, пуштате ги слободно да се движат и да ги одираат вас, бидејќи на овој начин па и практикуваме тапкање, нели? Тапкањето исто помага да се раздвижи енергијата во нашето тело. Значи, вдиши. Ха, силно. Ха. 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 Поинтата е треба од длабочината на стомакот да излезе тоа ха, например, вака би требало да звучи. Ха. Ха. Буквално да осетите дека од доле, од трубата излегува тоа ха. Ха. Не ги контролирате раците доаат високо или ниско, само пуштете ги. Океј, застанете сега во центарот, вниманието ставите го позади папакот, затворете очи за миг. Осети го телото.
Осети енергијата што се разбрда за сите овие вежби. Може би вежбите не се долго, не траа долго, меѓутоа часот е ефикасен, навистина доволен ако редовно се прави. Сега одиме од обратната страна. Ако вдишувавте, јас вдишував кон лево, сега вдишувам кон десно и на обратната страна го извикуваме зборот ха. Ха! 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 И почнувате да се смеете. Ха! Силно. Ха! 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 Застани во центарот. Вниманието позади попокот. Еднаш длабоко вдишуваме. Бавно издишуваме. Ослободи енергијата во себе, осети како твоето тело се отпушта. Независно што стоиме во стоечка позиција. Опуштањето целосно и секогаш треба да ни биде. Благо приближиње носите една кон друга. Направиме ротација на колкови на зглобови на нозете. Вниманието стави го на левата нога, тежината е таму. Нежно подигни ја десната нога и ќе направиме кружни движења со десната нога, правејќи круг и при тоа го задржуваме аголот помеѓу бедрото и подколеницата, додека го правиме кругот и вниманието на колкот. Ако ви е тешко и губите равнотежа, имате нешто покрај вас да се задржите, задржите се за да го направите убава ротацијата на колкот. Осекако, доколку немате на што да се задржите, очите ги држиме отворени во сите позиции, одиме од обратната страна сега, во сите позиции кои што бараат равнотежа. Како што е оваа позиција. Добро. И потоа нежно со дланката фати го стапалото, да се приближи до задникот, а коленото бутни го, да оди доле кон подот, значи коленото на десната нога. Така. И, извинете, ја сега да спорам, левата рака полека се подига и остануваме во оваа позиција. Убаво, буткај надоле со коленото, лева рака нагоре, десно колено надоле. Отпушти, треси малко. Одиме сега истото со другата нога. Тежината е сега на десната нога. Левото бедро подигни го. Ротација на колкот на левата нога. Задржувајќи го правиот агол. Обратна страна. Океј. Коленото од левата нога го буткате надоле, стапалото го приближувате што е можно повеќе кон вас. Десната рака оди нагоре, убаво стигни се, остани така. Спушти ги рацете, протреси нозе, можеш малку да направиш ротација на зглобот на стапалото, рашири ги прстите на нозете, стигни ги, рашири ги, стигни ги, па дури еве и на дланките искористи го тоа да го правиш истовремено. Всушност, одиме другата нога, всушност размрдувањето на сите зглобови во нашето тело, таму се заглавува енергијата, или притисни силно прсти, отвори, притисни, отвори, супер, вибрација на прсти, скокни малку, телото се ослободи, досетиме вибрацијата на клетките, радоста. Знаете, дека радоста и енергијата доаѓа кога има динамика и движење, никога сме статични. Така да сега правиме комбинација помеѓу вибрација, движење и статика и доаѓање до себе. Па така сега седнете во седечка позиција. Затворете ги очите.
И смирете го вашето дишење. И длабоко вдишуваме, бавно издишуваме и го отпуштаме целото тело. Свесноста префрлија внатре во себе. Стани свесен, свесна за своето присуство, за своето дишење. Денешното прашање е колку сме пријателски настроени кон себе. Колку често тониме во мислите на самоосудување, на самосожалување. Всушност, она што треба да си направиме на себе е како еден дресер кој што тренира куче. И секој пат кучето кој ќе направи нешто, тоа што му е кажано, дресерот како вика браво, браво, good dog, нели, добро куче. Исто и вие, секоја една мала работа што ја правите, што е добра, он себе, за себе, треба да си дадете позитивен строк на себе самите. Оттргнувајќи од таа позиција на пријателство кон себе, ставете свесноста во своите очи. Доживејте како вашите очи од внатре се насмевнуваат, како да ја гледате најубавата, најмилата сцена кон себе. Осетете насмивката во вашите очи. Осетете како кречињата на очите се омекнуваат, мускулите околу очите и очната јаволка се омекнуваат. Кажете си убав збор кон себе, нешто што ви е потребно во моментот да го слушнете. Потоа префрлете ја насмивката кон вашата усна и крајчињата од усната. Мала насмевка, доволно е само на крајчињата на усните, прави промена на енергијата во целото тело, во вашето лице. Осети како се опушташ, оставајќи оваа блага насмевка на тебе. Потоа однеси ја таа насмевка во твоето срце. Доживи го оној позитивен, пријателски став кон себе. Став кој што е полн со љубов сам кон себе, сама кон себе. На поддршка, на нежност, на некритикување. И осети го како твоето срце се насмевнува од внатре. Со тоа се создава простор внатре во тебе, во клетките, за убава енергија, полна со радост и насмевка дојде. Блага насмевка на тебе, пак врати се на очите, внатре од тебе, осети ја љубовта, пријателството кон себе. Потоа ќе одиме кон другите, но денеска ќе работиме кон себе. Блага насмевка, да мисли дека се гледаш себе си, правиш нешто што е, во кој што си ти внатре горда или горд. Насмевка на усните. Насмевка во срцето. И остани така со таа свесност, вдишувајќи позитивен, пријателски став кон себе, насмевка. Издишувајќи се што не ти припаѓа. Свесно присутни за сега и тука.
вашето постоење, животот кој што го имате во вас. Еднаш длабоко вдишуваме, бавно издишуваме. Ослободете го телото, ослободете го ги мислите, ако имате уште време може да продолжите уште малку да повежбате или да продолжите со некоја друга пракса која што ја правите редовно и едноставно да тргнете на работа. И посакувам се најубаво, убав ден и се гледаме. Поздрав!